Zdravo. Što misliš, mene ova benzinska kriza uopšte ne me zasega. Tuku reći, poviše mi pomogna, spokojno vozam. Nema sileđi više po tija patišta, kao nekoga što imaše benzin. Но сега возат само ние што имат нужда и потреба. Така да, ем поептено ќе биде, ем здравствено за луѓата, но, нажалост, така се мислиме дека колата е едино решение. Да. Многу во. Условијата кои ни пружат, ете, имаме разни точкови, кои можат и многу други деца да ги примат. Здраво! Живео! Добро е! Добро е, добро е! Зачичко Стево, деновиве навистина немаше проблеми. Но тоа не може да се рече за Помекемина во градов, особено за оние навикнати да се движат со автомобил. Одењето до работното место, факултетот, школото или до собствениот дом представуваше проблем кој секој го решаваше онака како умееше. Недостигот на горивата за моторните возила се чувствуваше насекаде во градов, но улиците ги немаше во обичените колони автомобили, пазарите беа полупразни, а превозот на било која стока беше условен со зборовите, ако ми обезбедиш гориво. Граѓаните масовно побараа помош во градскиот јавен превоз, но тука ги очекуваше наполно разочарување. Требаше многу трпение и среќа да се влезе во некој од препонетите автобуси. Многумина решение побараа активирајќи ги од подрум заборавените велосипеди, за кои, барем сега, во сегашнава состојба, може да се зборува како за идеално превозно средство у градскиот сообраќај. Но за овој мал учесник во сообраќајот, како да нема место во градов. Велосипедските патеки се недоволни, а страниците на најголем број од улиците, како по некое правило, се резервирани за паркирање на автомобили. Секојдневно путувам со автобуси, многу е гушва, овоа не е издржливо. Има, мислим, и нема ред, нема често автобуси. Секогаш мора да чекаме по 15-20 минута, некогаш и цел сат. Секој утро одам на училиште со автобусите, мислам со 6 со 16. Состојбата пред недела дена беше многу тешка, така што воопшто не можеше да се качи во автобуси, но пред неколку дена таа посебно се подобрува, мислам. Патувам секој ден со градски сообраќај, меѓутоа разбираш, до пред овој месец беше многу тешка ситуацијата, бидејќи со бензин разбираш немаше превоз без со нашите коли. Меѓутоа сега од кога пушта со оператер разбираш уз помош, после подобри разбираш ситуацијата на градски сообраќај. И очекуваме да биде уште подобра. Но недостигот на горивата има и своја светла страна. На дневен ред повторно се ставени нараснатите проблеми во градскиот јавен превоз. Во градскиот комитет за комунално и сообраќајно уредување на градот интензивно се одржуваат состаноци на кои итно се бараат решенија за сегашната неповолна состојба. Вчера присуствувавме на еден таков состанок на кој покрај представниците од комитетот беа присутни и представници на градско сообраќајната организација, на деловната заедница Македонија сообраќај и на сообраќајната милиција. Целта на денешниот работен состанок кој го одржуваме со вработените од работна организација градски сообраќај е да извршиме анализа на моменталната состојба на јавниот градски превоз и понатаму мерките што треба да ги превземеме со цел да го подобриме превозот и условите за превоз и организацијата на превозот во јавниот градски превоз. Во овој смисол Другарот Лјупчев во својство на директор ќе даде каква е моменталната состојба и што конкретни мерки сме преземани за ова. А јас би изнел, пред да му дадам збор, неколку работи кои се одржани во програмата што ја изготви Градскиот комитет за комунални работи и сообраќај, а со цел да се надминат проблемите кои се моментално присутни. Програмата во себе ги содржи следните работи. Поделени према итноста на работите, во прва фаза следуваат следните работи. Итно вклучување на превозните средства од организациите што се занимаваат со јавен превоз, тука во прв ред се мисли на членката на Македонија сообраќај Пролетер, и организациите
на кои им служат за собствени потреби во јавниот градски превоз. Втора, одитен карактер е итно превземање на мерки за подобрување на условите и организацијата на превозот на патниците. По точка 3 би било преиспитување и донесување на одлуката за определување на постоја на сообраќајни ленти резервисани за возилата на јавниот градски превоз. Одма да споменам дека ова одлука извршниот совет на денешната седница донесе и му предложи на собранието на град Скопје на првата наредна седница на 29-ти ова одлука да ја донесе. Доследна примена на веќе донесената самоуправна спогодба за степенување на работното време, како што е позната, оваа самоуправна спогодба беше донесена, меѓутоа не се применуваше. Сега се работи на тоа да се комплетно примени онака како што е донесена. Итно преиспитување и зајакнување на градските и приградските линии во согласност со новите услови е една од многу значените прашања кои ќе најде место во програмата. И на крајот, одитен карактер е и преиспитувањето на можноста и начинот за моменталниот увид во состојбата на автобуските станици во поглед на исполнетота со патници и итни интервенции преку токи-воки за додавање на дополнителни возила од страна на градски саобраќај, додека се работа организација способи со вакви уреди во собствените возила. Во втората фаза се мерките кои се однесуваат на подобрување на јавниот превоз, а се однесуваат во прв ред на преиспитување на можноста за вклучување на железницата во јавниот градски превоз со прилагодување на автобуските линии за нивно поврзување. Се работи за, може тоа графички да го илустрираме, за врска патница, новата железничка станица, врска Скопје-Север и Ѓорче Петров, потоа за врска новата железничка станица према Лисиче и Драчево, и третата врска, новата железничка станица према Маджари и станица Илинден. А втората од подолгорочен карактер е целосно преиспитување на автобуските линии и сообраќајната регулатива во зависност од постигнатите ефекти, а согласно итно превземените мерки и разрешување на отворените прашања околу паркирањето на моторните возила во мирување и во движење, прилагодување на семафорите за работа во нови услови, едносмерно користењето на улици и исклучување на сите возила на одделни улици во градот. Што се однесува до состојбите на градскиот сообраќај во оваа ситуација, ние направивме некакви анализи за моментната состојба и согледувањето, па веднаш по настапувањето на ограничувањето на дистрибуцијата на бензин, превзедовме неколку краткорочни мерки и нешто подолгорочно планирање што е потребно за да се сите овие потешкоти и надминат во градскиот сообраќај. Како прва мерка која веднаш ја превзедовме, беше продолжувањето на работното време во врвното оптоварување кај нашите линии, со тоа што го продолживме за по еден сат во предпладневното врвно оптоварување и во попладневното врвно оптоварување. Тоа значи дека нашето двократно работно време продолжува за по еден сат од 5 до 8 часот сабајлето изутрината и од 13 до 16 часот попладне. Со тоа ние веќе успеавме да превезуваме 13 до 14 000 патници со истиот возен парк и со истиот возен ред што го имаме. Понатаму презедовме веднаш мерки за степенување на работното време со организациите на Здружен труд со кои имаме договорен превоз, тој специјален превоз што го наречуваме кај нас. И во тој смисол делимично успеавме, посебно со железарницата и од утре или наредниот ден со газела. На тој начин ние ќе ослободиме некаде околу 15 до 18 возила, кои ќе ги употребиме за
појачување на линиите во градскиот сообраќај. Потоа, со техничката подготвеност кај нас, со една позајакната дисциплина и подинамично работење, а од друга страна со едно премавнување на потешкотијата за снабдување со гуми и резервни делови, ние веќе успеавме да воведеме во работа на градските линии некаде околу 15 до 17 возила, кои до оваа ситуација, до овој момент, секојдневно ни остануваа во гаражите заради таа техничка неисправност. Како долгорочна мерка, мислам, долгорочна во смисол до нова година, треба да направиме генерален ремонт на околу 60 мотори од возилата Лейланд. Поратово планираме да воведеме радијални линии низ градот со три посебни пунктови, но пред се во оваа ситуација мораме да размислуваме и размислуваме, а во тоа ќе мора по секоја цена и да успееме, да го превозот направиме квалитетен, не ваков како што е до сега, току треба да ја зголемуваме, да го зголемуваме квалитетот и брзината и точноста на превозот во градскиот сообраќај, што до сега фали. Напорите што се чинат заедно со железничката транспортна организација за приспособување на Скопскиот железнички јазел за превоз на приградскиот сообраќај може да врода со плод и да ослободат низа капацитети од автобуси што се движат по овие линии. Кој што кажа другиот председател, во овој смисол трите правци, едниот правец што ќе поаѓа од Ѓорче Петров до станица Скопје, вториот од Миладиновци до станица до Скопје и третиот од Зеленикова до Скопје, ќе овозможат со правилно насочување и создаден корисен возен ред според желбите на патниците да го прифатат сообраќајот и да на овој дел се намали или сведе на максимум употребата на патничките автобуси. Втора важна точка на која треба да се посвети внимание е зголемување на капацитетите со учество на возилата од Македонија сообраќај, односно како сега е веќе вклучен Пролетер. На тој начин би требало да се создаде во градот она количина на автобуси што ќе биде во состојба да ги задоволи и во европски признати услови за превоз превезе патниците во градот. На таква само овозможена капацитетна количина на автобуси би требало да се изготви нов систем на автобуските линии, што сега, имајќи предвид дека се внесени многу измени во градот со изграда на нови населби, Капиштет, аеродром, па и новата железничка станица, да се поврзат сите делови на градот меѓусебно и со центарот, и тоа на одредени интервали што ќе бидат многу прифатливи за граѓаните и по услови што ќе го и понатака остават патникот во градскиот јавен сообраќај да го напушти своето индивидуално возило и на тој начин да се придонесе во сите овие наши тежненија за штедење, особено на течните гори. Кога се зборува за сообраќај во Скопје, тоа сигурно ќе бара и поратамо мерки за неговото регулирање. Ние бевме сведоци дека последните денови, кога се чекаа боноите за бензин, градот опусти и практички сем автобусите на градскиот сообраќај, немаше други возила по улиците. Тоа некако го наметнуваше прашањето зошто работат семафорите. Меѓутоа, со оглед на тоа дека беше еден краток интервал и дека со положбата сега се нормализира, работата на семафорите во иднина ќе треба да се канализира така да одговара најповолно на оној сообраќај што се очекува да се одвива на нив. И ќе треба секој да се коригира според вистинските потреби на сообраќајот. Или тоа значи одредена штедна на гориво. А мислам дека во сообраќајот на градот сега треба се обрне поголемо внимание и на одвивање на пешачкиот и велосипедскиот сообраќај. Со оглед на тоа дека и временските прилики беа многу поволни, во овој период на недостиг на гориво се чувствуваше засилено пешачко и велосипедско движење и за него треба во иднина да се води сметка да биде тоа без поголеми тешкоти, по-безбедно и канализирано. Во овој смисол, оправдани се барањата во Скопје да се преиспита и понатака да се усоврши тој велосипедски сообраќај со создавање на лонгитудинални врски на велосипедите. И овој пат праксата го покажа кај нас веќе усталеното правило.
Треба прво нешто да се случи и да стане на вистински проблем, па дури тогаш да се ангажираме околу неговото разрешување. За проблемите во градскиот јавен превоз се зборува веќе со години, но се чини дојде време кога не е доволно проблемите само да се согледуваат и евидентираат, туку и нешто конкретно да се стори во нивното разрешување. Деновиве сме сведоци на долги редици низ градов. Од првин тоа беа редици пред бензинските пумпи, кои потоа ги заменија редиците пред местните заедници. На сите ни е јасно, се работи за новиот начин во снабдувањето со гориво. Во пунктот при местната заедница Вардар, во почетокот, кога почнаа да издаваат бонови за гориво, имаше мала гужва. Меѓутоа, за кратко време таа гужва престана и сега потполно нормално се одвива работата во издавањето на боновите. Чината на бензин ми се чини дека и мислам дека е добра и моите потреби ги задоволи за вршење на необходни работи што се во семејството. Имате примедби за начинот? За начинот на издавање бонови немам примедба и од моја страна е поздравена таксија, затоа што еднакво секој ќе добие бензин и нема да се стварат гужви, нема да се стварат незадоволство кај возачите. Се викам Лазар Камчевски, работам во СИЗ за домување, возам возило 101. 40 литри бензин сметам дека е доволно. Издавањето, односно решавањето на начинот со бонови е вред. Нема да има гужви по бензинските станици. Живеам во насел Бародрум. Еден дојде во местната заедница да ги поводигнам боновите на мажот. Сметам дека оваа количина не е доволна. Затоа што ја секој ден моето работно време почнува од 5 часа со бајле. Превозно средство не имам и морам он да ме носи. Друго и децата ги носам во граден Кародром 1 и автобус не имам, па треба... Мислам, бензин неам доволно, бензин неам е доволно и мора со автобус да ги носам. Со 40 литри е доволно секој да вози, али мислам дека не сме во иста положба што во помалите градови, луѓето што имаат исто 40 литри, а Скопје е далеку поголем град и мислам дека тука треба малце да се среди тоа, заради што тој помалце има одење до работа, до дома, него во Скопје. Сега ќе живам во Драчево, а работам во Ѓорче Петров. Тој е 20 километра. Сега ќе го користам и автобусот, али за најнужни потреби мислам дека доволно е 40 литри. Ќе биде изедначено и тој што има и тој што нема толку средства. А го оправдувам ова и мислам дека и нема да се ствараат повеќе гужви на бензински пумпи и сите ќе бидат задоволни со ова. Сметам дека оваа мерка за делење гориво со бонови е вред и тоа е мерка за стабилизација. Едино имам неколку приметби во врска со таа расподелба. Прво, што не е разграничено малите места, иста количина и Скопје и Битола, например, не може да бидат равни. Тоа е една ствар. Друго, што возила по Фичо и 1300 не е исто, исто така, треба да се разликува. И основно е да се користи градски сообраќај, е да се времето степенова, тоа беше одлука на синдикатот пре пар години, али не се реализира. Мислим, една од мерките да стабилизираме и да ово гориво кое сега го имаме е доста минимално, чак и малко, ќе го подобриме само со подобар градски сообраќај и со степеносто радно време. Имам мотокултиватор. Не е регистрирано, тие мотокултиватори не се регистрираат. А јас се бавам со земјоделие. Не знам како ќе добијам, се снабдам со гориво. Напесно дози 60 литра. Секи отошим 40, да се штеди и да биде има секој гориво. Дали начинот на делењето на боновите? Одлично е. Така и треба да биде. Живеам јас на Новоселски пат. Ја работам во Славија по продавници. За мене лично бензинот ќе малку. Да има градски сообраќај редовно, пак може да ќе е во ред. Иначе во таа релација на саат време, саат и пол нема автобуси. И мислам дека бензинот ќе малку. 300 литра е сасвим малку. До сега сум трошил сигурно повеќе од околу 400-500 литри. Зашто тоа живееме ние. Мора, значи, мислам дека би требало повеќе да добиеме. Јас сум еден студент од Ирак. Студирам овде во земјоделски факултет. Ама ова е количина на бензин, па не е доста. Работам околу 10 години такси. Ова гориво што го поседуваме моментално, што ни се доделуваат околу 300 литра, за работа ни е многу малку.
барем 20 литра, од 15 до 20 литра најмалку би требало за работа. Тоа е моје мислење. Иначе со 10 литра не може да се извади ни најмалка заработувачка за екзистенција на секој таксиста. Екзистенцијата од тие литри што се дават е следната. 2 литра да си појде човек на ручек и на вечера да се врати дома, 8 литра останува за заработувачка. Тие 8 литра може да се помине локал околу 60 километра. На тие 60 километра 30 до 40 се платени и може да се заработи околу 700 динари. Од тие 700 динари, 500 динари се трошкови. 400 динари е директно бензинот и околу 100 динари амортизација, социјално и пензионно. Тоа е се што може. Околу 200 динари може да остане чисто. Па сега нека прави секој калкулација, дали со 200 динари може да се екзистира. Јас сум приватен таксиста со теретно возило ФАП 13 и ова дозволено, мислам, колку што е ограничено за 500 литра, тоа уопште не одговара на условите на работата. За вечерашна емисија ги замоливме другарите од Секретаријатот за внатрешни работи во Скопје да не информираат за оваа привремена мерка. Заради рационално трошење на бензинот и нафтените деривати од страна на сојузниот извршен совет, донесена е уредба со која за сите горива и нафтени деривати во иднина за товарни моторни возила, патнички возила, моторцикли, работни машини, трактори и други работни машини, е создадена обврска организациите на Сдружен труд што се бават со промет на нафта и нафтени деривати на мало да можат да им издадат само врз основа на предходно издадени бонови. Со ова уредба е ограничена количината на потрошњата на гориво за одреден вид возила, така на пример, патничките возила може да трошат само 40 литра месечно, товарните моторни возила чија намена е исклучиво за такси превоз 500 литра, останалите товарни возила 300 литра, моторциклите 10 литра, велосипедите со помошен мотор и мопедите 5 литра. Додека за тракторите е создадена обврска на Комитетот за стопански дејности да пропише во која количина, во зависност од површината на земјиште што располага, која количина треба да му се издадат бонови. Веројатно потврдите за собствениците на тракторите ги добиваат во општините во кои се наводјаат? Да, во општините ќе ги добиваат и тоа исто ги издават општинските органи за внатрешни работи. Према површината која Према поседува површината, односно, за обработка? Да. Како е предвидена распределбата во градов? Па уопште издавањето на боновите задолжени се да го вршат органите за внатрешни работи. Врз основа на таа обврска градскиот секретаријат за внатрешни работи Скопје сочи на посебен план со кој преко на 62 пункта се реализира ова поделба на бонови. Овие 62 пункта се лоцирани во главном низ градот, по местни заедници, установи, училишта, работни организации за обшта поделба, додека офатени се исто така околу 14 пункта се формирани во најголемите работни организации во Скопје, така да тие можат без да напуштат работа преко организиран начин, едно лице од тие работни организации ги требува боновите за сите вработени во таа работна организација. Денеска е втор ден од како боновите се дадат. Да. Дали има некои тековни проблеми? Пак, наше согледување досега, ние за ова целијаме и штаб формирано, дека работиве течат добро, она што го планиравме се покажа како добро, граѓаниве не чекат, нема приметби, досега неаме добиено од граѓаните во однос на... Дали ми можеле да ни кажете до кога ќе важат мерките? Ова уредба е со рок на важење од една година, односно 20 октомври годинава до 20 октомври 1983 година. Сега би ве замолил да детализираме некои работи кои се доволно нејасни па и во уредбата.
Ако сакате за нашите гледачи да дадете мали пояснения. При промена на собственост на моторното возило, како новиот собственик и од кого ќе ги набави боновите за гориво? Согласно ова уредба е речено дека еднаш задолжени бонови за возило на новиот власник не му се префрле и правото за добивање на бонови. Према тоа, стариот власт, собственик на возило, мислам, доколку има би бил должен да му даде дел од боновите. Новиот собственик на возилото нема право на добивање повторно на бонови. Каков третон ќе имаат новите возила, односно собствениците на новите возила кои ги набавуваат, а се уште немаат сообраќајна книжка? За исклучиво за ново произведени возила со таблица проба е додатно предвидено да имаат право на 20 на бонови во количина од 20 литра. Према тоа, само ново произведени возила, како би можеле да се префрлат од едно во друго место, ќе добиват исто така бонови од 20 литра, во количина 20 литра. За инвалидите лица, собственици на моторните возила, привремените мерки предвидуваат некои повластици. Во што се состојат тие и кои се ќе ги има право? Јас спомнав дека за патнички возила е предвидено 40 литра, а исклучок од ова е за собствениците, за инвалидите. Ова категорија на учесници во сообраќајот можат, односно за нив е предвидено 100 литра месечно под услов. Возилата да им се набавени по посебна постапка предвидена за инвалиди. Второ, ако управуваат со посебно прилагодени возила за оваа цел и имат атест. И трето, ако според степенот на инвалидитетот е предвидено задолжително да има и лице за придружба, меѓутоа во овој случај возилото мора да биде собственост на инвалидизираното лице. Би ви молел сега да ни поясните издавањето на туристичките бонови за странците и привремено работените во странство. За странци и наши граѓани кои времено управуваат во странство, односно за сите моторни возила со регистрација странска, со ова уредба е предвидено, односно задолжен е Автомотосојузот на Југославија во странство и во земјата да организира свои пунктови преко кои на ова категорија на собственици ќе им издават туристички бонови. Тие врз основа на вложени девизни средства добиват количина на бонови, туристички бонови, и со тие бонови може да... Која е таа количина? Не е определена со закон која количина. Услов е едино да вложат девизи. Значи да боновите да ги набават со девизни средства. Сега да се вратиме малце на малото стопанство. За малото стопанство, односно за занаечиите кои немаат регистрирани возила за товар и користат собствените лични патнички возила за обезбедување на дејноста, дали во понедамошниот период ќе можат да добиваат поголема количина на гориво за да нормално ја вовуваат? Со уредбата не е прецизирано за што со одреден вид на собственици или корисници на возила кои што се бават со одредени стопански дејности, меѓутоа дадено му е право на Комитетот за стопански дејности при Републикава и Обштиниве по конкретно постапувањето на ова уредба да го разгледат ова прашање и да определат дали покрај ова количина ќе им се додава и друга количина на... Вчера во анкетата која направивме на пунктовите за доделување на бонови, доста од граѓаните се интересираат за мотокултиваторите и работните машини. Како за нив ќе се добива дизел или бензинско гориво? Сите работни машини, мотокултиватори, пловни објекти, работни машини, мислам што се бават, што се користат во земјоделие, типично мотокултиваторот и некои врсти други работни машини, кои не подлежат на регистрација. Да, кои не подлежат на регистрација, а користат бензин или други нафтени деривати, и тие не можат да земат бензин без бонови. За нив е предвидено исто така комитетите, конкретно Републичкиот комитет за општостопански дејности, да даде поблиски со посебни прописи, да уреди и да определи која количина
на овие, на ова категорија средства и работни машини треба да им се даде. Исто така имаше доста примедби и прашања за товарните возила, такси товарните возила. Да. Дали има некоја разлика помеѓу возило кое е од 2 тона и максималната дозволена тежина од 7 тона за приватните собственици такси возила во количината на горивото? А мислите за полутоварни и товарни возила, дали се уредбата не прави разлика? Едина разлика е дека товарни возила што се исклучиво за овај личен труд, такси возилата, 500 литра, а за сите останати товарни возила, било за лична употреба, независно колкава им е носивоста, можда се испод 3,5 тона, така наречени полутоварни, за сите е предвидена количина од 300 литра. И да ни кажете на крајот за работните организации, каков третман тие ќе имаат? Патнички возила, односно товарни возила? Со уредбава, со ова уредба се определува количина и начини на распределба само на моторни и приклучни возила во приватна собственост. Додека за обштествените возила, конкретно уредбава не кажува ништо, меѓутоа е создадена една обврска дека и организациите на Сдружен труд, а тоа понатаму ќе се дефинира по-конкретно, се должни да заведат рационална штеднја од 10 до 40% во овој период. За разлика, од миналата година, и тие морат. Меѓутоа и овде Комитетот за обштостопански дејности ќе каже кои се тие категории на возила од обштествена дејност и која рационализација морат да заведат. Ако сакате да бидете конкретни, дали на бензинска пумпа може сега возило на работна организација да добие бензин без бонови? Не може. Моментално е во Скопје, не може да добие. Мора од надлежниот комитет за стопански дејности при градското собрание да добие потврда. Они ценат која е таа количина. Значи, бонови не треба за нив, али треба потврда во која што ќе се ставени под некоја рестрикција. Да, они се ставени под рестрикција и надлежниот орган за стопанство определува која количина. На нашите патишта во земјата се води постојана војна која секоја година однесува над 5000 животи. Тоа е како да исчезнат од лицето на земјата сите жители на некој помал град. И како во секоја вистинска војна, најмногу загинуваат токму оние што се најневини и најнезаштитени. Пешаци, деца, стари луѓе. Игор ми беше добар другар. Ние игравме многу пати. Он имаше една долга вентијага и ние ќе му ја ставивме на братучет ми и кога ќе дојдеше тетка ми, ќе се уплашеше да не дошва некоја мечка. Тогаш ние се смеевме. Еднаш се враќавме од школа. На улица Московска се случи несреќа. Во таа несреќа загина Игор. Ние бевме кај трафиката. Одејќи така, јас прв отидов и му реков да дојде со мене, но тој не ќеше. Тогаш тој рече, оли чекај ме, и претрча. И тогаш една бела голема кола патничка го сгази. Ја зачкрипа кочниците и ја тогаш исплашив и почнав да бегам дома. И тогаш, кога дојдов дома, еден мој другар дојде и ми рече дека го сгазиле Игор. И ја почнав да се тресам. И ден денес се тресам кога ќе слушам да зачкрипат кочници. Затоа ги молам чичковците да предпазливо да возат на пешачките премени, бидејќи не учениците занесени во играта или разговорот, можеме да погинеме. Јас дојдов после неколку минути после несреќата во Казаги на Игор и кога ги видов чизмите и ташната расфрлани по улицата, таа слика длабоко ме трогна и
ја мислам дека ќе ми остане длабоко во сеќавање. Дали го сакаш ти автомобилот? Не, мене јас повеќе ќе сакам оние времиња кога не ги имало овие автомобили, кога другите не гинеле на овој начин. Дали го сакаш ти автомобилот? Јас го сакам автомобилот, али кој е во случај на опасност или кој однесува детски живот, јас не го сакам. Ти, дали го сакаш автомобилот? Јас го сакам автомобилот, но тој не е крив кога ќе настрада некој дете, туку крив е возачот, бидејќи тој не гледа каде вози. Според сообраќајните правила и прописи, како равноправни учесници во сообраќајот, пешаците често пати во пракса таа своја равноправност не можат да ја остварат и постојано се изложени на опасност. Причините за ова можат да се бараат во нивното непознавање и непочитување на сообраќајните правила и прописи, но многу повеќе се осудува непочитувањето на истите правила од страна на возачите. Ова познавање веќе го потврдиле со полагање на водачкиот испит, но за управувачот како да забораваат на пропишаното ограничување, на брзината на пешачкиот премин, правото на предноста, па дури и на светлосните сигнални уреди. Ваквото однесување резултира со голем број жртви пешаци. Со цел да се намали бројот на настраданите и заштити пешакот, деновиве во Републикава во тек е воспитно-превентивната акција на патиштата по голема безбедност на пешаците. Високиот степен на загрозеност на пешаците во сообраќајот и оваа година не натера да ја спроведиме општојугословенската акција по голема безбедност на пешаците во сообраќајот, како што веќе 3 години претходно ја спроведувавме. Оваа акција во организација на Советот за безбедност на сообраќајот и Градскиот секретаријат за внатрешни работи во Скопје ја прифатија и други субјекти во градот, како што се Сдруженијето на возачите, Народна техника, организациите на Сдружен труд, училиштата и други. Основното тежиште на активности ние го насочивме во училиштето, затоа што во Скопје некаде според проценките на Градскиот завод за школство имаме над 90.000 ученици. Акцијата беше најавена со лепење на пропаганден материјал на плакатот низ градот, поделба на материјалот во училиштата, во организациите на Сдружен труд и на сите погодни места каде што беше достапен за да можат да го видат пешаците. Материјалот беше навреме подготвен, имавме на многу си патишта брошурка за пешаци во која што беа изнесени основните права и обврски на пешаците и возачите како учесници во сообраќајот. До овој период, иако акцијата се уште трае и ќе продолжи и понатаму и во наредните месеци, се преземени низа мерки, конкретно посетени се околу 10 организации на Сдружен труд, каде што се држени предавања соодветни, непосредно пред возачите се објаснувани, и објаснувана е целта на акцијата, односот на релација возач-пешак и така натаму. Посетени се и неколку местни заедници, особено оние местни заедници каде што имаме кои што гравитираат на транзитните улици во градот, каде што имаме забрзан сообраќај. Една новина, ако би можело да се каже дека е тоа новина во однос на минатите години, оваа година се договоривме со Секретаријатот за внатрешни работи да се зајакнат и превентивните мерки од страна на службата, а и репресивните мерки. Така да низ целиот месец, до сегашниот период изминат, службата беше посебно ангажирана и беа изречени доста репресивни мерки, а особено внимававме на мерката, доста популярната мерка, повикување на сообраќајна поука во станицата на милиција, каде што беа прожектирани сообраќајни филмови, им се објаснуваше основниот однос на пешакот, каков треба да биде во сообраќајот, односот со возач и така натаму, и посебно нам нарадуваше што оваа мерка пешаците и возачите ја поздравуваа како доста добра и смета дека многу научи од тоа. Меѓутоа, и покрај преземањето на ваквите мерки, и превентивни, и репресивни, јас оваа прилика ја користам да на некој начин апелирам до учесниците на сообраќајот,
поготово пешаците, да се што подисциплинирано несуваат во собратјот, затоа што безбедноста нивна пресе зависи од самите нив. Иако се они загрозени од возачите на некој начин, меѓутоа, сепак, испоред податоците, они се во голем број случаеви се јавуваат како директни причинители за собраќајните незгоди. Во последниве денови, општо знаете дека состојбата со бензино придонесе да се густината на собраќајот намали, меѓутоа, за жал и понатаму, прилично број страдаат пешаци, мислам, се повредени. Тоа говори дека пешаците мора да сватат дека без разлика дали има возила на улиците во толка број или нема, они мора да се придржаваат на основните обврски што пред нив ги става законот. Ако нема возило, не му дал никој право на пешакот да ја поминува улицата онаму он каде што ја сака, како што имаме појава, вие знаете, сте виделе преку оградите на Партизанска улица, на другите булевари, вон пешачките премини, безглаво претрчување и така натаму. Без разлика дали има возило или нема, пешакот мора да изгради еден однос за однесување во јавниот сообраќај и да биде дисциплиниран, затоа што не може ни да предпостави кога може да настрада. Никогаш не може да ја процени точно оддалеченоста на возилото и често пати возилото многу побрзо стигнува до пешакот од колку што пешакот мисли и најчесто така пешаците страдаат во сообраќајните незгоди. Но се чини, вложените напори на незините организатори, републичкиот и општинските совети за безбедност на сообраќајот на патиштата, остануваат без очекуваните резултати. На патиштата и понатаму царува несовесност, присутна и кај возачите и кај пешаците. Неодамна, на улицата 11. октомври, бевме сведоци на ваквото лошо и невнимателно однесување. Додека беа присутни сообраќајните милиционери, сообраќајот се одвиваше според сите правила и прописи, но по само две минути од нивното заминување, на улицата завладеа вообичаената недисциплина. Што уште посакуваме да направат одговорните, кога и покрај сите превземени превентивни акции и казнени мерки, состојбата не е најповолна? На возачот, навистина, може да му се одземе водачката дозвола, но не и челните на пешакот. Сообраќајните милиционери се овдека немоќни.